лает на раке мара. Ракета била. Витеклайна. А мару падал макинке. А? Ракета вистой и мечека. Вертолку осемилуем, а? Домакине? Да. За ушто я толку тебе те милуем, ай кажи ми ти мене. И хай ти кажи ми де. Мерак, што имам на тебе и на соно те сонувам, век ја не една ракија да не тиклам. Еве, да ослепам и да оќорам, и две наедно да не клам, ако те лажам. Иш, хубаво се колниш, Маржено, ами јас да ти кажам, јас тебе па колку многу те милувам, ами насон, ко спиеш, јас секојаш над тебе те гледам, колку си млада, убава и верна домакинка. Види, види, зари ти толку си ме милува, домакинка. Сповај ти, господи. Знаеш дека ова чудо ќе биде од нас. Знаеш, домакине, за ошто ја и ти толку си се милува? Е, за ошто? Венчанието ни се погодило. А? Затоа толку така си се милуваме. Венчанието ни се погодило. И така да си се милуваме цел живот, да си се сакаме, нели? Убој. И да не ти е гајле свето, што ќе кажи. За свето? Да. Чункинарните луѓе светот им завидуат. Така е, верна домакинке. Еч, не ги слушам јас, што зборуваат. Важно е јас и ти да си се милуваме и толкуа многу да си се сакаме. Току, ај, се замуабетим ме, а Дуќано треба да го отворам. Муштериите да не ме чека. Ај, ај, поможи. Ај, ај, да поидам. Хопа, па, па. Гледаш ли? Гледам, пријател. Добро, пријателе, кај го има ова? Сите не. Ние знаеме, само овој Токмаков ништо не знае. Така е тоа, пријателе. Така е тоа, пријателе. Како што велат старите. Мажите со крстот на чело, а жените со крстот на тило. Да. Та можат да си играат со мажите како сакат. Да прават што сакат. Да, да. Е така. Е така и ова нашава сестрицава. Да. Го мами мажот со сладки зборови, а ваму зад грб секакви лоши работи му праи. Ама ако, е, шо велат, од кол на кол, еден ден ќе си го најде колот и за неа. Туку, брат, ние да си поидеме в чаршија, да си ги најдеме пријателите таму в Мејана, да си правиме малку мајтап со пријателов наш, хај да одиме. Арно, арно, виш. Видели, пријатели, и паго бојади са шарено. Пак. Ибре. Ајде. Ајде ли ја денот да биди? Ајде. Ден денеска, а? Ајде сподал кај домакинката, да заклучам.
Ете, што направив. Кесето со ситни пари сум си го заборавил дома. Рестото да го враќам на муштериите. Ај, ќе си се вратам дома, кесето да си го земам. Опа! Шо ти реков јас, пријателе? Ти реков, од кол на кол ќе си го најде коло. Ама и си го најде, гледаш? Најде. Туку, чекај сега малко да гледаме сеир. Пријателе, знаеш шо? Сега јас и ти да појдеме во Мејана, па малку мајтап да си правиме со некој. Ајде, ајде, дојде. Абре, жено! Абре, јудо Искариотска! Зар толкуа беше верноста твоја? Зар затоа ме милуваше и ме целиваше? Тоа ти било јудино целивање и месата си ги јадеше, дебек толкуа ме милуваш. А тоа шо било? Перде да ми клаиш ти мене. О, жено, чекај ти, жено, распиони заедна. Чекај да се вратам јас од дуќан, е сепне ќе видиш шо маш сум јас. Ја ти идам доака, ја ќе умрам јас. Кото ќе те отепам на место. Ми сега што да прам? Да не ме виде некој од комшиите мене? Толку народ има кај ни сега? Овој или ке ме отепа, или светот тако факем. Некој тропа на порта. Добар ден. Еј, хуба невесто. Да ми даеш едно парче леб за Бога. Да си ми жива и ти, да ти е жив и здрав и домакин. Мори, бабо. Ја ој мисли со здравје, оти јас имам големо гајле. Да се благословаш што ме влошаваш да сум жива и домакинот да ми е жив, јас до вечера ќе бидам жива. А домакинот ќе си живе. Затоа ти ќе биде така, јас и знам, и затоа не ќум да ме благословиш. О, немој така, керче, немој така, душко. Зошто така зборуваш? Ау, да е глуа земја, тук ми си впазува. Кајл да не се сторит, Господ, ти да ми умриш, мака млада и зелена. Од моите дни, Господ, тебе да ти дај. Јас, Кајл, ке се сторам? А не ти, вака, млада и убава да ми умриш. Не, немој, душко. Мори, баво, мори, мајко. На ова гајле што го имам денеска, кешки да се зарече сега на место во думрам, одошто до вечер да сум жива и да ме убие маш ми. Како? Како, кирко? Кажи ми. Кажи ми ти, што мака имаш? Јас ќе ти поможам, ќе ти забам. А, да видиш што мајстор за бајање сум јас. Еве, што имам јас? Јас имам еден љубовник. А знаете што е најважно? Што мажот ништо до сега не знаеше. А ние со пријател се гледаме и се знаеме. Да, е, да, знаеме, ама како ќе му кажеш? Ај, оди, речи му, ќе ти се налути, не можеш. Не, се, од... он не знаеш во ти е таква. Па да, да не знаеше, па нема да знае, откај ќе знае колко мами му праи некој дјаволштини таму, се му праи. Ама секогаш мажот дознава последа. Да. Дознава? Е, Арно, ама шо рекле, нели? Се што правиш скришно, на бегдан ќе излези, така. Така. И излезе. Сега ќе ви кажам. Утринава дошол
любовникот. А чорбаджијата? Требало нешто да земе од дома. Кој знае што го надупило? Заборел нешто. Заборел нешто и... Дошо. И шо ќе види? Има што да види. Жената со љубовникот заедно. Тап ги фатил. И сега гледај се. Е, тоа е, бабо. А сега ти барај ми го крајот, ако можеш. Така, кажи ми, бдекерко, да бабичка веднаш крајот ќе би ти го нај. И кажи ми, што вечерате с нощ. Само знаеш што? За оваа работа ќе ми направиш една кошулица. Нова, да ме промениш. Е, и сега кажи ми што вечеравте с нощи и кажи ми која чаршија е дутјанот од намажат ти, тоа кажи ми. Леле, бабо, уста ти цутила. Кажи. Знаеш, бабо, не една кошула. А, две ке ти дадам. Две? Не разгрзнати ке бидат. Таков бошњак сум ја, да знаеш. О, леле. И ке ти кажам... Кај се наоѓа дуќанот на мажот. Така, и другото, што вечеравте с нощи, тоа да ми кажеш. Лепи граф, бабо. Тоа вечера. Лепи граф, јадевме. Така, да си ми жива, керко, само ти кошулите оддигла неразгрнати да ми ги готвиш, а јас ке ти кажам вака. Пред да се дојде мажот ти од дуќан, кој ќе го видиш отиди, излези на порта, застави пред него, и само вака направи. Ау, домакине! Оти вака ми праиш, домакине! Оти гостин наручек ми носиш, кога знаеш дека немам јадење за тројца. А тој на тоа вака ќе каже. Од каде тројца, домакинке? Од каде двајца? Кого ти носам, домакинке? Кога гледаш дека сум сам? Од застани вака, погледни го, погледни. Ау! Тоа с нощи граот што го јаде сме, од граот пусти, двајца ми се гледате. Така да му кажеш, ме разбра? Разбра, бабо. Само тоа. Леле, Господ да те благослови, бабо. Господ да те благослови. Добар ден, синко. Добар ден и тебе, синко. Ви се молам. Ви се молам, дарувајте ме со по една паричка за Господа. Имајте милост, дарувајте ме. Заќе ти, море, бабо. Заќе ти. Ајде, оди си по пат, Господ нека ти дајте. Абе, Господ ке ми дајте, ама и вие. И вие да ми дадете по нешто, да сте живи и здрави, да ви се живи и здрави домакинките што ви е дал Господ, дарувајте ме по една паричка. Што е за вас? Што е за вас една паричка? Ништо. А мене убаво ќе ми дојд. Една и една, две. Две и две, четири. И ќе си купам едно убаво, меко, сомунче. Хајде, Господ, здравје да ви дајте, дарувајте. Добро, мој бабо. Ајде, ќе ти дам едно париче. Ајде, земи го и... Ајде, оди си по патот. Да си ми жив и здрав, синко, да ти е жива, здрава домакинката што ти ја дал Господ. Ај, синко, и ти едно париче, дај ми. Дај ми да си ми жив и здрав и ти, домакинката што ти ја дал Господ. Дарувај ме го. Мој бабо, мој ти сигаш ко некој дете. Кај гледаш двајца, мори? Гледаш дека сум сам, таму нема никој. Ау! Не ми е прв пат денеска. И други денеска, така ми рекоја. Ау! Отпустио гра што го јаде в сношти, ми се гледаат едниот двајца. О, како не се сети пуста јас за срамој. Оти имало во годината некои такви денои, а ако јадиш спроти тој ден гра вечерта, утредента, едниот човек, два ти се гледат.
О, тоа ќе да... Прости ми, сико, о, тоа ќе отпусти од грашто го вечера в сношти. Кај ни... Како не се сетив да не јадам граш сношти? Ај, пуста јас. Прости ми, сико, прости ми. И да си ми жив и здрав за оваш париче. Ај, барбат. Пријателе, чорбаджијата замина. Јас велам сега јас и ти да појдеме по него и да си гледаме сеир. А вие двајца чекајте тука, ќе дојдеме, се ќе ви кажеме. Да одиме. Ќе има мајта повде. Да одиме. Ајде. О, море човеку. Што ти текнал госте што си донел наруче каа домакине? Амри ти! Ти токму ли си мој? Кај гледаш гости? Па не ли си сакал гостин да донесеш, па да ми кажеш е ручек да направам домакине, а не така, а апан со сега ми го носиш? Амри, кај гледаш гостин, мари ти? Тебе галиба ти се причинува! Што викаш домакине, бе, срамота је тот гостинот, не викај, бре, не викај. Ау! Ти се причинували? Па... Ау... Па вистина... Вистина ми се причинува зер отпустио граш ношти што го јадевме, ми се причинува од едниот двајца. Ај... Е, мори жено... Е, мори душко... Ај, знаеш ли ти јас... За малце ќе те отепав наместо тебе? Ау... Што каба е ти сторив, кажи ми же ти мене. Ами, зашто? Са Бајлево ко се вратив, за да си го земам кесето со дребни пари, не бек рестото да го вратам, само што ја подотворив портата и кога те видов тебе, со уште еден поскали, како вака... Изер отпустио граф, ќе види што сме вечерале с нощи, та место тебе... Двајца ме видов. Едниот ми се присторил двајца. Слушај, една баба, Бог да прости, ако не ми ги отвореше очите, да знаеш дека ќе те отепам. Верна домакинке, да ми простиш за ова мисла. Оција за натаму, ниту збор, ниту мисла ваква за тебе ќе имам. Да си ми жива и здрава, мори, домакинке. Ајте! Бре, што муа бец кршија, а сеир никаков не створија. Ништо не видовме. Не можам, пријателе, не можам. Срцево ми се кине кога ги гледам вака. Паго бојадица како великденско јајце. И затоа рекле, ако жената еднаш ти ја земе мерката, бегање нема. Така е, пријателе. Thank you.